Има најави дека ДУИ и СДСМ би коалицирале. Никогаш да не се случи, да даде Господ. Според вас, кој треба да има влада? Да прави влада? Па тие што победија. Кој, значи? Па ВМРО победи. Со кого? Па со кого ќе најде за сходно да направи коалиција према своите програми. Зошто сметате дека СДСМ и ДУИ не се соодветни? А ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ се соодветни? Па затоа што некој што сака да ја разнебити државата, мислам дека не е соодветен. Ние како Македонци треба да се замислиме малку. Се плашите од коалицијата со ДУИ? Секако, секако. А ако коалицира ВМРО ДПМНЕ со ДУИ, не се плашите? Па затоа што сепак ВМРО е некој кој го чува нашиот идентитет. Го чуваше ли овие 10 години со ДУИ? Па да, сигурно. А што би направил СДСМ сега со ДУИ според вас? Од што се плашите? Па ова што го гледаме. Што прави СДСМ? Па како што прави? Зошто ме прашувате? Вие најдобро знаете што прави. Ама вашето видување, јас не гледам ништо лошо, затоа вас се прашувам. Вие не гледате ништо лошо, онда нема зошто ме анкетирате тогаш, ако не гледате ништо лошо. Ама вие сте граѓанин со право на глас? Јас и секако гледам лошо, јас се плашам, не можам ни да спијам. Од што се плашите? Од разнебитување на државата. Како вие ништо не гледате? Што значи конкретно тоа разнебитување? Па, ако правиме двојазичност, кантонизација, ова све иде постепено. На крај се знае што не чека на крајот. И нормално е да се плашиме. Мислам, секој Македонец треба да се плаши. Од искуството што го имаме уназад од тие 25 години, не само што треба да се плашиме, него многу треба да се плашиме. Вие сте помлади, сигурно не знаете, меѓутоа ние постарите знаеме. Се извинувам, која телевизија е ова? Ние сме Цивил Медија. Инфопортал. Цивил Медија? Да. Да. Јасно ми е тогаш, све ми е јасно. Кои сте и што сте. Кои сме? Кои сте и што сте, све ми е јасно. Кои сме? Не сакам да разговарам, а подобро ова да не го објавите. Зошто, кажете ни кои сме? Ние знаеме дека сме професионалци, новинари. Па не знам дали сте професионалци. Тогаш кога ме прашувате нешто, а треба сите Македонци, и јас се надевам дека сте Македонка, не сте по националност. Колегата му е Ром, другиот колега е Албанец. Значи, треба сите да се плашиме. И за Албанците не е добро, и за Македонците не е добро, и за сите националности што живеат во оваа држава. А најмногу за Македонците. Најмногу за Македонците. Најмногу за Македонците. Албанците си имаат една држава, имаат друга држава. Ние немаме ни една и таа ќе ја изгубиме и на крај немаме ништо.